Почитувани граѓани, паниката на групата околу Никола Груевски, за која што е отворена истрага за злосторничко здружување за изборни грабежи, се прелева на сите страни. Го злоупотребија Уставниот суд за заштита на криминалите на фамилијата. Не им успеа, но се обидоа со оценки, парични казни и бркање од работа да ги притиснат административните службеници. Последен во низата обиди е притисокот што сака да го направат врз инспекторите. И соопштувам на јавноста дека на неколку месеци пред изборите им бараат на инспекторите положен испит за инспектор најдосно до 1 јули 2016 година, ако не, тие ќе загубат работата. Тоа се бара од инспекторите токму во следните 4 месеци: март, април, мај и јуни. Укажувам дека инспекцијскиот совет кој одлучува за лиценциите на инспекторите, според законот што си го изгласа мнозинството на Груевски, е формиран од владата. Оваа власт не почитува ни устав ни закон. Прво, во 2013 година со закон ги услови инспекторите дека можат да останат инспектори само ако се стекнат со лиценци и покрај што истите се примени на работа според друг закон, кој што не го предвидува тоа во нивната служба. Па им дадоа времени лиценци со рок до 1 јули 2016 година и рок од 3 обиди за 1 година да го положат испитот. Но токму ова министерство го прекрши законот и роковите. Дури по 2 години, на 8 февруари минатиот месец, го донесе правилникот за начинот на полагање на инспекторите, со што им го скрати рокот за полагање. Јасно е, намерно ги поместија роковите за лиценци на инспекторите за да прават притисоци врз нив и врз граѓаните. Вистината за Македонија откри како еден од министрите на Никола Груевски, за кого е отворена истрага, Миле Јанакиевски, нарачува инспекции во Струмица и како Горан Трајковски, тогашен директор на УЈАП, ги спроведува. Поради се това, бараме привремените лиценци на инспекторите да бидат продолжени за 1 година, а во меѓувреме, во фер и транспарентна постапка, истите да можат да го полагаат испитот. Граѓаните се одлучни да дадат доверба на нова одговорна влада, која што на фер избори, со прочистен избирачки список, сами ќе изберат. Медиумите под контрола на Никола Груевски се обидуваат да ја сокријат вистината. Нема слободни медиуми, но на виделина излегува се. Вистината ја знаат административците, ја знаат инспекторите, ја знаат и граѓаните, кои ќе ги казнат Груевски соработниците за се што им направија во изминатите 10 години. Благодарам. За колку инспектори станува збори, од кој министерство се? За над 1000 инспектори. А кога требаше овој правилник да се донесе според вас во кој рок да полагање на испитите? Овој правилник требаше да биде донесен во рок од 6 месеци откако законот беше изгласен. А тоа беше направено дури по 2 години. Со тоа што им се скрати рокот за полагање на испитот за лиценца на сите инспектори. Имаат ли некои трошоци за полагање на испит за лиценца? Има трошоци во првиот обид околу 500 денари, во вториот и третиот обид нешто повеќе. И колку од нив се уште немаат положено? Колку од нив? Да, немаат положено се уште за лиценција. Спроведувањето на испитот треба да се случи допрва, во наредните 4 месеци. Значи никој од овие нема? Никој немаат положено, но имаат времени лиценци, додека не го положат наредниот испит со кој што ќе им се возможи нова лиценца. Вие сметате дека со тоа што они немаат лиценца и се затемуваат отпуштање на работа пред избори? Со тоа што им го скратија рокот во 3 обиди да имаат право да го полагаат испитот за лиценца, сметаме дека врз нив вршат притисок, се со цел да ги уценат и да ги држат под контрола за периодот пред избори.